Првиот човек на Демократската унија за интеграција, Али Ахмети, во едно поинакво интервју за ТВ-21 зборуваше за измените во кривичниот законник, но и за уставните измени. Меѓу другото, Ахмети вели дека нема никаков договор со ВМРО-ДПМНЕ за измените на кривичниот законник, а исто така нема врска со амнестија на ниту еден функционер. Според него, измените се направени за да има функционална држава и функционално судство. Коди пенално, кошт шпауе е амнестија. Амнестија ка карактер тјетер дhe коди пенал дhe ndрушиме që janë бërë është тërсисht чështje тјетер. Кодин пенал të cilin ne kemi të sankcionuar është fosilje e mbetur nga regjimi Jugoslav për të zxatur hetime, për të mbajtur njerëzit në hetime me nga 6 vjet, 8 vjet dhe e gjithë Коди, ndryshimi që është bërë për të patur një shtet funksional dhe një gjyqësi funksionale, dhe jo ta mbajsh njerin 6 vjet në hetime dhe tani ta lëshosh të pafajshëm. Но зошто промените беа експресно направени за два дена? Според Ахмети тоа не е точно, како што открива разговорите почнале пред 3 години, но тогаш во последен момент се повлекол поранешниот премиер Зоран Заев, додека сега кога е постигнат договорот со СДСМ, ВМРО се повлече. На прашањето дали измените на кривичниот законник се поврзани со некаков договор со ВМРО за уставни измени, Ахмети негира такво нешто. Вели во моментот кога ќе бидат обезбедени 80 пратеници, седницата ќе биде свикана. Тој не сака да го открие датумот, но верува дека тие ќе се случат во текот на месец ноември. Сеанца е дебатит пр ndryshime kushtetuese ka përfunduar. Do thirret seanca e radhës nuk e publikoj, nuk është për ta ndarë me opinionin datën, por do thirret dhe në momentin që thirret seanca bëhet votimi. Што се однесува до предстојните парламентарни избори, Ахмети е подготвен на изборите да одат со заедничка листа со сите албански партии, а како што вели, зошто да не и со СДСМ. Сепак додава дека тоа ќе зависи од анализата што ќе направи самата СДСМ.